Добре дојдовте. Следува нова тура со селекцијата. Противници за почеток се аутсајдери. Знаете како оди на Балканот. Ќе биде лесно. Добар ден на сите. Јас знам дека ние сме фаворит, ама треба да се обработиме дека ние сме фаворит. Јас мислам дека треба да се фокусираме околу натпреварот, треба да се обработиме и треба да имаме почит и треба да играме како ние си играме сите натпревари. Јас сум горд да бидам тука пак и јас треба да се спремам како ќе играме против најголем екип и се тоа. Каква Македонија може да очекуваме? Има неколку нови имиња на списокот? Да, имаме многу играчи, сега Миркуловски не е тука, ама јас мислам дека треба да пробам со други играчи, имаме шанса со сите. Повеќе или помалку играчите знаат како треба да играме и ние сме многу и сега, на пример, Миркуловски не е тука, ама јас сум многу задоволен со. Да ги проверите помладите ракометари, да им дадете поголем. Сите мислат дека ние сме фаворити, ама треба да играме и треба да играме многу натпревари. Ние знаеме дека Македонија игра тука дома, само треба да мислиме дека играме прв натпревар и после ќе видиме. И јас знам дека сите сакаат да победиме лесно, ама јас очекував многу тешко натпревар и треба да играме добро, треба да играме јако, како секогаш направивме. Играме надвор од Скопје, пред публика што. Да, ама играме тука во Македонија, најважно. Јас мислам дека сите можат да гледаат репрезентација, кога игра репрезентација, цела Македонија треба да гледа и сега ќе играме во Битола и јас сум многу среќен да дојдам таму, зашто таму многу сакаат да гледаат ракомет и репрезентацијата треба да игра секаде. Што поинаку се чувствувате или се е исто? Добро, е различно, зашто треба да патувам. Порано јас тренирав со Вардар и после понеделник можам да тренирам тука, ама не треба да патувам и сега треба да патувам, да е потешко за мене. Јас имам потешко ти со македонски и треба да учам малце, ама јас треба време, ама јас сум многу среќен да бидам тука, зашто кога јас поминав тука 4 години и пол и сум многу, многу среќен да бидам тука, да можам да дојдам понекогаш тука и ќе уживам многу.